Веќе наредната недела се очекува да е финализиран третиот сет мерки за помош на економијата, потврди ресорниот министер Крешник Бектеши. Колку пакетот ќе тежи зависи од ребалансот на буџетот, но според министерот немало да се крати од платите на јавната администрација, иако тоа претходно го побара неговата колешка од финанси. Не дека сме имале спротивставени ставови со министерката во ова тема, што се однесува до подготвување на ребалансот и подготвување на третиот сет на економски мерки. Ние имаме одлична соработка со Министерството за финансии. Неофицијално директна финансиска подршка ќе добијат граѓаните од социјално ранливите категории, но сепак надлежните не откриваа детали што се преговара на маса. Сепак економскиот советник во владата Фатмир Битичи открива дека ќе се даде инекција на приватната потрошувачка. Тој ќе ги опфати сегментот на приватната потрошувачка во кој што сите се вклучени без изоставување, да кажеме, на најранливите категории, а и секако секторот на стопанството како генератор на развој, во кој што имаме одредени подсектори кои што се беа директно на удар. Универзитетскиот професор Ванчо Зуно вели дека е прерано да се прогнозираат ефектите од третиот сет мерки, бидејќи се чека ребалансот, но додава дека интересот на фирмите за претходните две мерки покажува дека има позитивно влијание на економијата. Барање од фирмите за такви кредити има повеќе отколку што практички има пари за делење, што значи дека уште треба да се најдат пари и уште повеќе да се делат такви кредити. Од друга страна, многу е логично дека мерка така од таква, ако зборуваме многу искрено, е сосема адекватна, бидејќи им се помага со кредити кои што се со голем грејс период и со многу ниска камата, фактически скоро нула. Инаку во последниот извештај на ЕБОР се прогнозира дека македонската економија ќе има пат од 3,5% за годинава, што се очекувањата и на домашните власти.